Па, немојте да се плашите, нема да ги спојам часовите. Доволно е 45 минути за мој одговор. Сетете се, пред 20 години, тоа беше 99-та, а пред тоа беше 97-ма, а знаете што се случуваше во Македонија 97-ма година со пирамидалното штедење, со ТАТ, и беше многу тешко во Народна банка, во најтешките моменти. Јас дојдов 97-ма година таму и кога дојде предлогот да дадеме лиценца за ФУЛМ, поголемиот дел од луѓето одговорни во Народна банка што треба да го дадат мислењето беа против. Беа против зашто? Затоа што се јавува една непрофитна организација и е нелогично непрофитна организација да основа штедилница која што треба да прави профит. Меѓутоа, првите луѓе мора да одлучуваат дали ќе погрешат или погодат. Ова е тоа се гледа после 20 години. Мене ми е драго што тогаш се осмеливме, ја дадеме таа дозвола со визија дека ќе биде профитабилна и можам да кажам дека ФУЛМ е една од најсветлите точки во инаку светлиот дел кој што го сочинуваат банкарскиот систем на Република Македонија во економскиот систем. Ако нешто е вредно, светло во економскиот систем, тоа е монетарно-кредитниот и банкарскиот систем. А ФУЛМ е најсветлата точка во банкарскиот.